И во услови на пандемија, извидниците, членови на извидничкиот одред Ластовица од Кочани, со низа активности. За време на целиот период од пандемијата имаа онлайн активности, наречени извиднички предизвици, преку кои разменуваа нови извиднички вештини и знаења. Но викендов го искористија сончевиот ден и го поминаа во природа, изведувајќи ги најпопуларните извиднички дисциплини. Дваесетина извидници од различни категории, под водство на старешините Жаклина Стојчева Јорданова и Сашко Стефановски, поминаа прекрасен ден во местноста Гоцева шума. На самото место дел од нив дојдоа со сопствен превоз, а дел ја искористија приликата и за мал хајк. За време на целата настава во природа беа почитувани здравствените протоколи со дезинфекција и носење заштитни маски. Стрелањето со лак и стрела, врзувањето извиднички јазли, сигнализација и други заеднички игри ги направија среќни и младите, но и постарите извидници. Старешините очекуваат во наредниот период да се подобри состојбата и ваквите дружења да станат почести, како што им доликува на вистинските извидници и влюбеници во природата. Се надеваат дека за време на зимскиот распуст ќе успеат да го спроведат традиционалното зимско кампување на Пониква, а до тогаш продолжуваат со онлайн активности и со полесни тренинзи. Освен тоа, извидниците од Кочани од извидничкиот одред Ластовица учествуваа и во онлайн меѓународниот проект во организација на српскиот одред Свети Сава под мотото „Со песна против корона“. Во проектот учествуваа одреди од повеќе држави, поточно од бившите југословенски простори, а од Македонија единствени учесници беа извидниците од извидничкиот одред Ластовица.